Денеска имаме така убава прилика да го пречекаме амбасадорот на Италија во Република Македонија. И ние со Италија имаме многу добра соработка, искрена соработка во поглед на развојот на образованието, истражувањето и науката и секако развојот на италијанската култура во Република Македонија. Разговаравме со амбасадорот во таа насока во поглед на тоа да се подобри ова соработка во иднина, во поглед на поголемата застапеност на италијанскиот јазик во нашите образовни курикулуми. Разговаравме за можноста за постојано присуство на професор по италијански јазик на нашиот универзитет. Од друга страна, разговаравме со можноста на заеднички дипломи што ги правиме со некои универзитети во Италија и сега се во процес на акредитација некои од нашите заеднички програми со италијански универзитети. Од нив, од него добивме искрено ветување дека ќе ни помогне во сите активности кои се несуваат на развојот на универзитетот и поврзувањето на универзитетот со италијански универзитети, се во насока на подобро студирање на универзитетот, се во насока на тоа да се приближиме кон развиените европски држави и да можеме да ги оживиме благодетите на Европската унија и асоциација, онака како што ги прават и тоа италијанските граѓани. Мислам дека во него имаме добар пријател за универзитетот и мислам дека во иднина оваа соработка ќе влезе со поголем плод. Добар ден и благодарам. Танто vorrei dire che si tratta della mia prima visita ufficiale a Stip e sono contento di averla iniziata. Сакал да нагласам дека ова е моја прва официјална посета во Штип и се радувам тоа што е мојата прва официјална посета беше започната на најубав може начин, тоа е преку посета на универзитетот во Штип. Благодарам на ректорот господин Блажо Боев за гостопримливоста и за расположливоста за соработка во насока на промоција на италијанскиот јазик и култура во овој регион. Италијанскиот јазик веќе се изучува на филолошкиот факултет. Сега во моментот може би се соочуваме со пречки, меѓутоа амбасадата е расположена да помогне во диалог со централните институции за да се овозможи повторно запишување на студенти и да се зголеми нивниот број. Денес имавме чест филолошкиот факултет да го угости неговата екселенција господинот амбасадор на Република Италија. Тој дојде на наша покана и денес ќе присуствува на две предавања кои што ги организира нашата катедра за италијански јазик и книжевност во соработка со амбасадата, каде што ќе се продолжи соработката со амбасадата и во најава се идни проекти. Ние минатата година не добивме согласност од Министерството да запишуваме нови студенти по на групата Италијански јазик и книжевност, но се надеваме дека оваа година, покрај нашите разговори со Министерството за образование и разговорите од страна на нашиот ректор, со истото министерство дека ќе ни се дозволи запишување на студенти, нови студенти на оваа катедра. Тие се согласни да не поддржат како и до сега, а освен со книжевен фонд не поддржуваат и со различни вакви гостувања. Еве, денес имаме еден професор кој што е поканет по повод неделата на италијанскиот филм во Скопје, ќе присуствува денес, ќе одржи предавање и пред нашите студенти од оваа катедра. Се најавуваат во иднина нови проекти, поддршка од страна на амбасадата и поддршка преку испраќање на лектор, кој што е мајчин говорител на италијанскиот јазик. Меѓутоа, тоа е се во блиска иднина. Прво ги очекуваме новите конкурси и запишувањето на идните студенти. Инаку, интересот за изучување на италијанскиот јазик помеѓу младата популација е навистина голем. То можеме да го видиме и од изборниот предмет што го нудиме италијанскиот јазик како изборен предмет на другите групи, германистика, англистика, туркологија и како универзитетски изборен предмет. Значи, интересот е голем. Очекуваме сега добри прогнози во однос на запишувањето на нови студенти. Инаку сме опремени со соодветен кадар на оваа катедра и сите предиспозиции ги имаме за една успешна година, успешна уписна година, би рекла.